Темната неосветлена улица кај игралиштето во близина на касарната ги загрижува струмичани. Граѓани испратија видео до редакцијата на ТВ канал Вест со кое сакаат да покажат со што се соочуваат секоја вечер. Во дописот велат дека оваа слика трае повеќе месеци. Станува збор за дел од градот што води кон стамбен комплекс кој е густо населен. Овој пат ја поврзува населбата со училиште и други институции. Тука се наоѓа полициската станица, значи самата улица е многу фреквентна, како со пешаци, така и со возила. Се плашеме нашите деца да ги оставиме сами да се враќаат, со оглед на тоа што денот е многу краток. Оваа состојба со неосветлениот дел од улицата трае повеќе од половина година, напишаа граѓаните до нашата редакција. Од јавното претпријатие Паркиралишта, кои се надлежни за градското осветлување, велат дека тука се работи на градежен зафат на реконструкција на игралиштето. Во тек е изработка на проекти, кое го опфаќа регулирањето на поставување на градското осветлување. Потоа ќе пристапиме кон распишување тендер. Очекуваме дека најдоцна за 3 до 4 месеци и овој дел од градот ќе добие осветлување, велат од јавното претпријатие Паркиралишта.